Многу е важно за секоја организација. На социјалните медиуми да ги постира своите успеси, своите промоции, своите настани. Но често дилемата е голема во врска со тоа на која социјална мрежа тие да се постираат, колку често да се постираат и која да биде таргет групата. Но секој медиум си има своја предност. Еве неколку кои може да ви помогнат. Facebook е најпознатата платформа со најмногу корисници и може многу лесно да се искористи за промовирање на она што го работите. Прво, направете фан страна на организацијата. Второ, одржувајте го таймлајнот постојано со вашите активности. Трето, ажурирајте го со фотографии од настани, објавувајте анкети, инфографици, видеа. Facebook нуди и можност за лайв видеа. Но внимавајте, 85% од гледачите не го вклучуваат звукот кога гледаат видеа на Facebook. И запомнете, оптималната должина на Facebook видео е 21 секунда. Ова е Twitter. Twitter ти овозможува да пребаруваш податоци многу лесно и брзо. Исто така овозможува да постираш линкови, слики и видеа. Но Twitter е добар затоа што прави категоризација по хаштаг. Да, на Twitter сте ограничени, имате само 280 карактери за твит, како и за ретвит. Ако постирате линк во еден твит, тој одзема 24 карактери, додека пак слика, гиф или видео одземаат 25 карактери. Идеалната должина на еден твит е околу 100 карактери. Идеалната должина на хаштаг помалку од 11 карактери. Или што би рекле, што пократко, тоа подобро. Направете профил на Twitter. Споделувајте релевантни информации, ретвитете на вашите следбеници и следете ги со хаштаг темите важни за вашата организација. Инстаграм не се користи само за објавување слики од храна, излети и патувања. Доколку ставите добри хаштази на вашите слики, можете да привлечете многу голем број на публика. Исто така, на Инстаграм имаме и можност за Инстаграм сторис, кои што сами се бришат после 24 часа. Во светот има 1,75 билиони корисници на социјалните медиуми. Без разлика дали користите Facebook, Instagram, MySpace, Twitter, Pinterest, секогаш содржината која што ќе ја постирате гледате да биде интересна, искрена и автентична. Не постирате нешто едноставно што не вреди да се сподели. Не постирајте фотографии со лош квалитет. Секое постирање на социјалниот медиум влијае на имиџот на вашата организација. Исто така, доколку некој ви остави негативен коментар, немојте да одговарате навредливо. И немојте да претерувате со споделување. Водете сметка за вашата целна публика. Не правете профили на сите социјални медиуми. Доволно е да имате еден, преку кој што можете да вршите промоција на вашата организација. И не заборавајте, етиката која што важи за традиционалните медиуми, важи и за социјалните медиуми.